Уште едно тело е пронајдено при дополнителен преглед на автобусот со државјани на Република Северна Македонија кој излета на автопатот Струма. Со ова бројот на жртви во тешката сообраќајна несреќа стана 45, како што првично беше најавено. Информацијата ја потврди заменик главниот обвинител и шеф на Националната истражна служба Борислав Сарафов, пренесуваат бугарските медиуми. Со ова заврши мистеријата околу така наречениот осми патник, за кој се предпоставуваше дека преживеал. Доцна синоќ, Шади Алсалех, чие име беше спомнато дека е меѓу преживеаните, сам ја решил мистеријата. Тој се јавил во бугарска телевизија откако го видел своето име на вестите и рекол дека бил хоспитализиран, па потоа отпуштен од болницата, но воопшто не бил поврзан со автобуската несреќа. Тази вечер се расплете мистерията защо има разминаване между списъка с ранени от катастрофата в Пирогов и списъка с участниците в пътуването на македонската туристическа фирма. В редакцията ни се обади Шади Салех. Той обясни, че няма нищо общо с катастрофата. Български граждани не, а в събота е прият в травматологията на Пирогов заради счупена ръка. Оказва се обаче, че в клиниката по погрешка са го вписали в списъка с ранените от магистрала Струма. Салех вече е изписан от болницата. Мистеријата ја започна бугарското обвинителство. Истиот ден, неколку часа предходно на пресконференцијата на која ги презентираа првичните сознанија за несреќата, изјавија дека се пронајдени 44 тела, а од преживеан патник добиле информација дека биле спасени 8. Иако потврдија дека 7 се хоспитализирани, ниту тие не можеа да дадат одговор кој е и каде е тој 8 патник. Тихна и седе ми разказва за инцидента, как е видял чук, как е счупил задното стъкло на автобуса и как оттам са се спасили 8 човека. Аз го попитах, вие сте 7. Настанени сте в болница 7 и той ми каза, не, ние се спасихме 8 човека. Намерихме 44 трупа. В болница са настанени 7 лица, 4 мъже и 3 жени. Остава голямата загадка, къде е 8-то лице. Директорот на Институтот за судска медицина во Скопје, Александар Станков, откако се појавија со мнежите за 8 преживеан, изјави дека на местото на автобуската несреќа се пронајдени 44 тела и остатоци од тела, па додека не заврши ДНК анализата, не може да се утврди точниот број на настрадани лица.